Со амандманот во член 11, ставот 1 се менува и гласи: Во членот 15, во ставот 1, бројот 15 се заменува со бројот 30. Зборот мислењата се заменува со зборот согласностите. По ставот 2 се додава нов став 3 кој гласи: Во ставот 4, пред зборот како се додаваат зборовите на веб страницата на владата и на Министерството за економија, на веб страниците на општините на чија територија ќе се врши проспекциското геолошко испитување и на официјалните профили на социјалните мрежи на владата, Министерството за економија и општините. По ставот 4 се додава нов став 5 кој гласи: Во ставот 21 зборовите се работи за добиено негативно мислење се заменуваат со зборовите не се добие согласност. Зборовите може да донесе се заменуваат со зборовите носи и зборовите или одлука за започнување на постапка за доделување на концесија за детални геолошки истражувања се бришат. Значи, со овој амандман се предлага со цел мислењата издадени од разни органи на државната управа да не бидат значење во носење на одлуката за доделување на концесија и да се бара согласност наместо мислење. Зборев и претходно разликата помеѓу едното и другото и зошто е толку голема неговата важност. За транспарентност, јавниот повик да се објави на веб страниците на инволвираните државни органи и нивните профили на социјалните мрежи. Добивање на согласност од сите надлежни органи на државната управа, како и од единицата, односно единиците на локална самоуправа, на чија територија е поднесено барање за добивање на концесија за детални геолошки истражувања, е од суштинско значење и не смее да биде игнорирано. Потребно е дефинирање, ако не се добие согласност, барањето за концесија да биде одбиено. Благодарам.